Конкретно на овие избори понудата беше најголема до сега, како што кажавме, со независните кандидати. Така да не би можеле да кажеме дека е до тоа, доколку партиите не понудиле соодветни кадри според одреден дел на населението, тогаш имаше голем број на независни листи. Што значи мислам дека не е до тоа, имаше многу за кого секој да се пронајде некаде во тој спектар на понуда на овие локални избори. Едноставно е работата, ќе се согласам и со двајцата ви наприл сублима, значи немаме ние некој страшен пат на излезноста, бидејќи 4-5 циклуси наназад таа континуирано паѓа и на наредните избори најверојатно ќе паѓа излезноста. Треба да се направи анализа, тоа го збориш, мислам дека и премиерот еднаш го спомна во некој интервјуа пред изборите, дека ние сме 1.800.000 нели во држава, ама реално на територија сме 1,5 милион и сега ние од која бројка всушност ги вадиме тие проценти, треба да се види тоа, како што кажа и Дехари, како ќе се броиме, како ќе се рачунаме за да го извадиме ние просекот и да можеме проценти да ја мериме излезноста. Нас многу луѓе не си имаат иселено. Многу луѓе се привремено иселени, кои се на привремена работа, се со живеалишта во Македонија, но работат некаде на запад. Така да нема голем пат на излезноста, а трендот за опаѓање е видлив со 3-4-5 циклуси наназад на локални избори поготово. И уште една работа што граѓаните малце треба да се свестат дека кога се гласа за локални избори, тоа е нешто што нив директно ги засега. Значи, кога излегувате од дома, дали ќе газите во кал или ќе згаснете на асфалт, тоа зависи од локалните избори. Не гласате за некои апстрактни поими, за некои национални теми, туку гласате нешто што при секој излегување од дома вас ќе ве засегне. И за излезноста, ако го збориме сега реално, опозицијата, знаете, кога сте опозиција, вам ви треба што поголема излезност. Бидејќи на секоја власт, да се исклучиме сега кој на кого каде припаѓа, на секоја власт ти одговара излезноста да биде во рамки на нормалата, да нема многу отскокнувања, да излезат луѓе колку да се исполни цензусот, ги знаат партиите, ги знаат кој колку своји гласови вади и тука власта е во една комотна позиција. Доколку опозицијата не успее да поттикне поголем дел од граѓанството да искочи на гласање, тогаш значи има проблем со својата понуда, што и го кажуваат резултатите. И тоа е еден комплот од повеќе тези, да речеме, кои доведува до падот на излезноста на изборите.